Со звукот на сирената во холот на училиштето денеска напладне учениците од Општинското основно училиште „Тошо Велков Пепето“ во Кавадарци беа известени дека мораат да ги напуштат училниците, бидејќи во една од нив има пожар. Евакуацијата започна експресно. Учениците дисциплинирано ги напуштија своите училници, додека димот од пожарот се прошири во училиштето. Тројца ученици се здобија со полесни повреди. По добиената пријава за пожар експресно интервенираа надлежните служби. Полицијата го обезбеди пристапот, веднаш пристигнаа пожарникарите од Територијалната противпожарна единица Кавадарци и итната медицинска помош. Пожарникарите започнаа со акција за гаснење на пожарот, екипата на Црвен крст им пружаше прва помош на повредените. Еден од повредените беше превземен од итната медицинска помош. Ова беше успешно реализираното сценарио за денешната вежба во која се симулираше интервенција за време на пожар. Вежбата ја следеа градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, командирите на полициска станица и противпожарна единица Кавадарци, претставници од Центарот за управување со кризи. Сите повикани вежбата ја оценија за успешна. Ова е показна вежба која се работеше една недела изминатиот период, да можеме да направиме синхронизирана заедничка вежба. Значи, учениците во редовна настава добија аларм за пожар. Требаше сите да си го знаат својот излез во делот на таква елементарна непогода. Најбитно беше извлекувањето, да нема повредени, да сите си појдат на своето место. Тука еве да благодарност на директорот дека тоа е запазено. Исто така сакам да кажам дека во оваа вежба учествуваше и Центарот за управување со кризи, Министерство за одбрана преку нивниот штаб, МВР со полициска станица Кавадарци и здравствен дом од Кавадарци со Црвен крст. Така да оваа вежба е од големо значење да можеме да превентивно делуваме за нашите ученици, најмилите, најмладите да бидат сега загрижени и да знаеме во такви ситуации како да се справиме. Па, после сите подготовки и припреми, вежби за оваа вежба, мислам дека вежбата е успешна. Градоначалникот напомена кои се фактори беа вклучени во вежбата. Мислам дека добро си ја обавија задачата, така да и децата сфатија која е суштината на сета оваа работа. Мислам дека успешно е вежбата извршена. Па ова е само една вежба од нашите планирани. Планот на територијалната противпожарна единица е вакви вежби да бидат почести. Ќе ги направиме овие вежби во сите училишта во град Кавадарци, така да и деца да бидат запознаени во случај на евакуација, дали е случај да пожар или земјотрес, било каква елементарна непогода, да си ги знаат своите обврски за нивна подобра, нели, заштита. Ова показна вежба е добра, бидејќи самите ученици ќе се запознат со начинот на излегување доколку има некој си пожар и слично. Ги запознаа, значи, возилата со првенствено наменување како што се противпожарна, брза помош, полицијата беше вклучена во делот на обезбедување на самиот пристап на настанот и оценувам како позитивно.